Добро вечер и добро ни дојдовте во саботното издание од играта на среќа Лото 7. Вечерава повторно се надеваме на седумка, но и на многу други добивки од нашите игри Лото и Џокер. Вечерва седумката изнесува над 13 милиони 500 илјади денари, а Џокер премијата изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. И можеме да започнеме. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста. Добро вечер за вас. Добро ни дојдовте, почитувани. Вечерва во улога на претседател господја Билјана Цветковска. Дали е се во најдобар ред? Го имаме ли зеленото светло? Еве, повели, обрати се на сите оние кои што не следат во овој миг. Благодарам, Маријана. И се во исчекување на нашите вечерашни среќни лото броеви. И оваа вечер комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста. Ова вечерашно 24-то коло. Посакуваме среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Може да започнат извлекувањата. Ви благодарам многу, можеме да започнеме. Одиме со краток џингл, како и секогаш. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 24-то коло е 2 милиони 906 илјади 100 денари. Има одиграно 96.870 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 453 илјади 50 денари и фондот за седумка над 13 милиони 500 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва седумте среќни броеви. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број. За кратко ќе видиме како ќе го стартуваме ова вечерашно лото издание. За почеток, почитувани лото пријатели, запишете го бројот 3. Првиот извлечен број е бројот 3. Ајде, одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 27. Го извлековме бројот 27. 3 па 27, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Го извлековме бројот 36. Заокружете го бројот 36. Потсетувам уште еднаш, 3, 27, 36. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 11. Заокружете го бројот 11 и веќе имаме добивки со четири погодоци, над 30 добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми на добивки. На ред е следниот број. Запишете го бројот 25. Го извлековме бројот 25 и овој број ни донесе сега за сега една петка и многу добивки со четири погодоци. Го извлековме и шестиот број, тоа е бројот 12. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци и сега за сега 12 петки. Немаме добивка со шест погодоци, што значи ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме за шестка. Ова е последниот извлечен број. Вечерашното лото издание го завршуваме со бројот 34. Заокружете го бројот 34 и овој број ни донесе една шестка вредна на 340.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 3, 27, 36, 11, 25, 12 и бројот 34. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 11, 12, 25, 27, 34 и бројот 36. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Една шестка вечерва со вредност од 342.855 денари. Честитки до среќниот добитник. Со пет погодоци имаме 60 добивки со вредност од 3.810 денари и со четири погодоци имаме 1034 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 14 милиони денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка и многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Драги мои, минатиот пат ве информирав дека се падна една од двете главни премии од Инстант Возот Мега Милионер вредна 10 милиони денари. Оваа среќна грепка била уплатена во продажното место Димпо во Битола. Ние емитувавме и прилог со разговорот со продавачот на среќната грепка, прилог кој што ни го испратија нашите пријатели од телевизија Тера, а и ние од Државна лотарија отидовме во Битола, го посетивме ова среќно продажно место Димпо и можам само да ви кажам дека снимениот материјал, нашиот снимен материјал, ќе го емитуваме следниот пат. А во продолжение ве потсетуваме на овој Инстант Лоз, Мега Милионер Лоз, кој ви нуди шанса да станете добитник на 10 милиони денари. Предлагам да го проследиме оној рекламен спот кој што е направен за потребите на Државна лотарија за оваа инстант игра, се разбира, спот зад кој стои потписот на Александар Ристовски Принц. Слободно можам да кажам дека овој рекламен спот е избран за еден од најинтересните од страна на Европската асоцијација на лотарии. Па, ајде да го проследиме. Девојки, операцијата успешна? Браво, милионерки мои! Успехот бара време и посветеност и правила. Но за некој успех потребен е само еден миг. Стани мега милионер. Така, стани мега милионер, со Инстант Лозот Мега Милионер, освои 10 милиони денари. Можам само да кажам дека навистина беше презабавно за време на снимањето и јас се надевам дека таа убава енергија која што владееше таму е доловена токму преку овие реклами кои што ги погледнавме. Е па, драги мои, стигнавме пополека и до втората игра Џокер. За Џокерот, знаете дека главната премија изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија, па ајде да го погледнеме оној краток џингл и потоа да започне извлекувањето. Сѐ е подготвено за Џокерот. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 24-то коло е 422.850 денари. Фондот на добивки е 211.425 денари и 1 милион денари изнесува во овој период премијата на Џокерот. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Драги лото пријатели, Џокер играчи, ви посакувам уште еднаш многу среќа. Џокер извлекувањето може да започне. Првиот број на Џокерот е бројот 4. Вториот број на Џокерот е бројот 8. Третиот број е бројот 3. Запишете 0. Претпоследниот број е бројот 6 и последниот број на Џокерот е бројот 9. 483069. 483069. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Што ни донесоа овие броеви кои што ги извлековме пред малку? Извештајот ни покажува дека вечерва имаме со четири погодоци една добивка со вредност од 27.921 денар. Со три погодоци имаме 23 добивки со вредност од 1214 денари. Со два погодока имаме 255 добивки со вредност од 109 денари и со еден погодок имаме 2394 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играта за Џокер премија во износ од 1 милион денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка, на останатите кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Термините ги знаете, секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Не заборавајте дека само оној кој игра, тој добива, па еве ова нека биде една причина плюс да ги уплатите своите седум среќни броеви, да бидете постојано во игра. Се гледаме идниот пат. До видување.